Токму така, драги, синоќа Комисијата за заразни болести соопшти дека 7 луѓе е потврдена бактеријата листерија. Денеска на пресконференцијата председателот на оваа комисија професор Дзвонко Миленковиќ и доктор Јованка Костовска од Министерството за здравство објаснија за оваа бактерија и за состојбата на едниот пациент на клиниката за инфективни болести и за новороденчето на клиниката за детски болести. Предлагам тука да го погледнеме најпрво прилогот. Тројцата починати од бактеријата листерија не биле поврзани меѓу себе. Меѓу починатите има и новороденче кое бактеријата ја добило преку својата мајка. Тројца пациенти се пуштени од клиниката за инфективни болести на домашно лекување. Еден пациент е задржан на интензивна нега, а две недолно новороденче е на детската клиника со сепса, а состојбата му се подобрува, потврдуваат од клиниката. Дадени задачи да се направат веднаш контроли во сите поголеми објекти за производство за храна, посебно објекти за месо и месни преработки, објекти за млеко и млечни преработки, од каде што направена е контрола за предходните анализи какви им биле во однос на сите бактерии па и листерија, меѓутоа земени дополнителни мостови за анализ. Исто така, Државниот санитарен и здравствен инспекторат е пратен во сите породилишта и неонатолошки оделенија да се земе за контрола од храната, млечната храна или млекото кое што се дава на новороденчињата и доенчињата, да се направи анализа мостра и од нив. И уште една активност на сите пазари, Агенцијата за храна и ветерина прати свои инспектори да ја проверува храната која што се продава во несоодветни услови на отворено и таа храна да ја оцени. Најризични категории на пациенти се трудните жени и постарите луѓе над 65 години. Кај нив може да предизвика воспаление на мозочни обвивки, менингоенцефалит, воспаление на срцева обвивка. Листеријата се уништува со добро термички обработена храна, со печена и варена храна над 70 степени Целзиусови. Токму така, тоа беше прилогот што денеска го снимавме. А за каква бактерија е листеријата и каква е состојбата моментално, разговараме со директорот професор доктор Миленковиќ. Докторе, колку е сериозна оваа бактерија? Бактеријата. Не е бактеријата сериозна. Сериозна е оваа манифестација клиничка со која се соочивме во изминативе неколку недели, а тоа е пурулентен менингоенцефалит. Секоја бактерија секако дека носи ризик, но ризикот е многу поголем доколку теренот, лицата кои што заболуваат, покажуваат повисок степен на склоност кон добивање на вакви, аналогно на ова, инвазивни варианти на заболување. Станува збор за најинвазивна форма на акутен менингоенцефалит, една од најинвазивни варианти во акутната инфективна патологија. Но сериозноста, ако се однесува на популацијата, на населението во Република Македонија, не треба да се гледа од тој аспект, од причини што ова заболување не се пренесува од човек на човек, нема таква експлозивна појава, но е ризична по однос на ризиците од вакви инвазивни варианти, кај одредени, велиме, популации, категории лица под ризик. Такви категории лица под ризик се возрастните екстреми, се трудниците и се лицата со различни форми на имунокомпромитираност, која ги категоризираме во повеќе степени кои што тука постојат. Од друга страна, значи, заболувањето не се јавува така експлозивно и така масовно, но уште еднаш укажува на алерт, на аларм за соодветно постапување, и мислам ова треба да биде пораката до населението, за постапување на користењето на безбедна храна, безбедно приготвена храна за консумација. Со оглед дека овој тип на бактерија се пренесува као цревна инфекција, а као што гледате, воопшто не се манифестира со примарно цревни манифестации, туку се манифестира со манифестации од органски системи кои што тешко вообичаено се поврзуваат со засегање на централниот нервен систем, со појава на септични форми на заболување и така натаму. Значи, безбедно ракување со храна подразбира она што за сите останати инфекти во летниве периоди се користат, а тоа е добро миење на зеленчук или овошје кое се користи за како готови производи, така готово приготвени за исхрана, односно покрај добра хигиена, добро измивање, секако термичка обработка на прехранбени продукти
кои што значат исто така безбедно користење во овој период од годината. Со други зборови, колко е сериозно? Сериозно е за оние кои ќе добиат болест, но не е сериозно за оние кои соодветно се однесуваат кон приготвувањето и користењето на прехрамбените производи. Секако дека еден од клучните е и редовната контрола од надлежните служби на исправноста на храната која се употребува. Каква е само состојбата на пациентот? Уште еден пациент остана на клиниката за инфективни болести? Да, од петте пациенти кои се лекувани на клиниката, веќе не знам дали у тој прилог веќе е укажано дека двајца пациенти со многу екстремни ризични форми во основата завршиле за жал со неповолен фатален исход, но тоа е одраз на синдромската форма, на нивната манифестност, не само на овој тип на бактерија која го предизвикува. На клиник два пациенти се комплетно излекувани, меѓу кои и еден со екстремни исто така ризични основи на појава на овие екстремни инвазивни варианти на заболување, додека на клиниката имаме уште еден пациент кој што е предмет на третман во единицата за интензивна нега и станува збор за една се уште изузетно тешка форма која подолго време се третира на клиниката, но за жал се појавуваат и реверзибилни промени кои што се резултат на иницијалниот одговор на организмот на присуството на овој причинител, така да овде состојбата е се уште и понатака неизвестна. Така, ви благодарам за гостувањето во вистите на Канал 5. Драги, се надевам дека гледачите на Канал 5 добија корисни совети како да се однесуваат во овие летни периоди со правилно користење на храната.